Добре дојде на кампот Кирил Лазаров 7 за репрезентативецата Македонија Ацо Јоновски. Еве што значи за тебе да се биде гостин на овој камп, кои се првите впечатоци, што значи пред се за овие млади деца да имаат можност да комуницираат, да тренираат со нивните идоли и да сонуваат еден ден да бидат како нив? Па добро, па прво да фала на Кире на поканата. Чест е стварно да се присуствува на еден ваков камп со ваква голема организација. Стварно, првите впечатоци се многу позитивни што ги видов. Друго, би сакал да кажам дека ова е еден голем чекор за овие деца, затоа што ние во наше време, например, ова го немавме. Например, јас, мене идол ми беше еден Пепи Менасков, кој во тоа време можев да го видам само на телевизија или на слики, или земавме цединја или касети во тоа време, па го пратевме нивните потези. Сам да го споредам со ова сегашно време, со еден Кире Лазаров, да го имаш како тренер, како советувач, да те советува, тоа е многу голема работа за овие деца.